Овој викенд беа одиграни првите пријателски надпревари кај второлигаште, што беше прва слика за тоа како оди подигањето на формата, односно да се види како течат зимските подготовки. Оние второлигаши кои започнаа со подготовки веднаш после божичните празници, овој викенд ги одиграа првите пријателски надпревари. Додека пак екипите кои стартуваа со подготовки нешто подоцна, првите пријателски надпревари ќе ги одиграат во текот на оваа недела и викендот што доаѓа. Осокова на домашен терен одигра пријателски надпревар против Детонит Плачковица. Истиот заврши без победи, но и без погодоци, 0-0. Тренерите Крсте Крстев и Горан Здравков ја добија првата слика за нивните екипи, како оди вклупувањето на новите засилувања, а прето им се даваше шанса на сите фудбалери се пробуваа комбинации. Двете екипи во пролетниот дел ќе целат кон сигурен опсног, кој ќе сака да го потврдат порано и да влезат во мирна завршница од второлигашкиот шампионат. За разлика од Кочани, во Гевгелија се одигра пријателски надпревар кој заврши исто така без победник, но беа постигнати два погодоци. 1-1 на Кожов и Беласица. Ова беше прв тест за овие две екипи кои се предводени од Иван Варадиновски, односно Панче Стојанов. Ако екипи по неколкуте засилувања кои ги промовира во претходните денови, сега има можност да видат како оди вклупувањето на истите. За Кожов гол постигна Алба Мемедија, додека пак за Беласица стрелаше Боријан Поповски. Овој викенд на пријателски надпревари кај второлигаште и третолигаште најмногу голови е постигнати во Валандово. Тамо пак третолигашот победа со убедливи 3-0 го декласираше второлигашот Вардар Неготино. Иако се работи за контролен меч, сепак победа во Валандово покажува квалитет со својот млад тим и најавува сериозна борба за влез во втора лига. А пак од друга страна првиот контролен меч за второлигашот Неготино е јасен сигнал дека треба многу да се работи околу подигањето на формата, конкуренцијата во тимот со цел да се избори опстанокот во втора лига, што е задача за Вардар Неготино. Столен Наков со два погодоци обезбеди предност од 2-0 на полувреме, а во втори дел со голот на Мите Станков победа Валандово стигна до конечните 3-0. Пријателски меч одигра и второлигаште Тетекс и Скопје, меч на кој немаше победник, а имаше два погодоци за конечни 1-1. За штофарите стрелец на голот беше Фатлюм Селмани. Во беше можно да се види како течат подготовките кај овие две екипи кои имаат сосема различна цел во пролетниот дел. Тетекс ќе цели кон опсног во втората лига, а пак Скопје ќе цели кон враќање во првата македонска фудбалска лига. Пролетниот дел од втората македонска фудбалска лига започнува на 21 февруари со мечевите од 16-тото коло.